Дали Македонија е вистинска држава? 8 септември, денот кога Македонија конечно стана самостојна држава. После 2 милениуми добивме држава, но како успеавме да ја сипиме за само 3 децении, не знам. Во ова видео нема да одиме далеко во историјата и минатото, само 30 на години. Во 90-тите го имавме брани, или резултат на над 100.000 испуштени работници ширум државата, пуштени под стечај, затворени најголемите фабрики, тоест пустош. Тогаш се случи најголемиот бегалски бран од Косово или населување на полемиот дел од денешните албанци во Македонија, што беше дополнителен огромен трошок за државата. Старт на 2000-тите години. Во тоа време пак го имавме Љупчо, кој се испостави подоцна дека бил болгаче, но тоа не е најголемиот негов грев. Тој, заедно со тогашните лидери, подпишаа капитулација со Охридскиот договор, каде што нашата држава за прв пат го прими немиен. Поддржани од боевите глави на Америка, истите тие на кои ние им поможивме да не останат на улица, ни направија планска дестабилизација за понатамошна дополнителна проблематика и така почна конфликтот во 2001. Македонците победуваа на боиштата, но не може најмала држава против целиот свет. Генералите кои ја бранеа Македонија беа осудувани во Хаг, а терористите, или сега војводите, ги облекал во костум и ги ставија на видни позиции до ден денес. Чекај, ќе стигнеме до тоа, се враќаме во 2000-тите. После длабоката конфузија што следеше со години после конфликтот, конечно македонците се обединија и вистинското лидерство го најдоа во Грујо. Се цветаше, почна разобновата, нови проекти кои траја само неколку месеци. Во тој период, медиумите дури Македонија ја редеа во ранг со Данска и Норвешка во прогрес и просперитет. Се беше фасада. Исто како и претходните, и Грујо имат голема заслуга за тоа каде сме денес. Единствената политика која ја водеше тој, тоа вреднување и чување на националноста, беше доволна кроткиот и мил македонски народ, тоа да го проголтат и да го чуват на власт 10 години. Голтаја шо голтаја, сега дојде време на шарената револуција. Или со други зборови, да повратат се шо голтале. Се зборуваше дека сите ќе ги обесат, ќе ги одерат и дека ќе стават крај на најнедемократската држава во светот. Да, ние кои буквално сме најкротколюбивиот народ во Европа и пошироко сме биле да, на ваков или онаков начин стигвиме до Зајко и неговиот влез како премиер изгласан во ходникот. Грујо се лутеше, се мрштеше, мафташе, али попусто. Виде, не виде, му е летна. Ој се правеше шо е ван волја на напетениот и кров.